не се остварија очекувањата за формирање на комисијата за помирување најавена од премиерот Заев по петочното гласање за уставните измени. Рокот е пролонгиран заради службено патување на спикерот Џафери. Од владеачкото мнозинство велат дека таа ќе биде формирана, а тие секојдневно ќе ги повикуваат пратениците од опозицијата да се вклучат во процесот. Ова пресконференција е тој јавен повик да се испраќа од почетокот на оваа работна седмица, се со цел пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, особено оние кои што не гласа во петокот, да се одважат, да се охрабрат и да се приклучат кон иницијативата за национално помирување и обединување, која што е значајна буквално за сите граѓани на Република Македонија. Ние сме тука отворени за соработка и отворени заедно да го изодиме процесот за национално помирување. Меѓутоа, сите треба да учествуваме во истиот. Од БСНК сами пак велат дека ќе учествуваат во работата на телото, но најпрво сакаат да видат во која насока ќе биде незината работа. Оттаму велат и дека како опозиција го поддржале договорот од преспа и уставните измени, а натамошната поддршка ќе зависи од прифаќање на амандманите кои ќе ги поднесат за подобрување на албанскиот јазик. Ќе видиме дел од дебатата на уставните измени, но и дека ќе интервенираме со наши амандмани кои ги засегаат правата на албанците, значи не е дека го искористуваме овој момент, но 28 години после осамостојувањето на Република Македонија, сметаме дека е долг период. Сакаме да бидеме дел од тоа национално помирување, сакаме да допринесеме. Ние сме дел, значи, од оваа политичка клима, од политичкиот живот во Република Македонија, и би сакале да бидеме дел од тоа, но секако прво сакаме да видиме о каква насока и кои се тие елементи на тоа национално помирување. Формирањето на комисијата за помирување се очекува да започне во среда, за кога е најавена координација на пратеничките групи кај спикерот Џафери во врска со продолжението на 60-та седница закажана за 24 октомври.